Граѓаните од Пехчево и околината ќе имаат можност за вработување во една од најголемите и најуспешните компании, Амфенол Технолоџи Македонија, соопшти денес градоначалникот Александар Китански, кој на оваа тема денес разговараше со генералниот менаџер Сашко Наков. Целта на средбата е почеток на соработка со една од најголемите и најуспешните компании во државата, а во насока на ублажување на проблемот со невработеноста во Пехчевскиот регион. Изјави Китански. Од друга страна, Амфенол Технолоџи Македонија, Кочани, е една од најголемите компании од областа на автомобилската индустрија, со над 2400 вработени од целиот источен регион, а во иднина се планира бројката на вработени да се зголеми на 3000 лица. Во компанијата се работи по врвни светски стандарди, а условите за работа, платите и грижата за вработените се на врвно ниво. Потенцираше генералниот менаџер Сашко Наков. Ова практично значи полеток на соработката на која се надева и Берово, а која е во плановите и на едните и на другите. Колкав интерес ќе има, ќе се знае многу бргу, но за малешевијата се отвора нова егзистенцијална можност. Македонија го означија стартот на соработката за која сме сигурни дека ќе го реши проблемот со вработување на стотици наши жители и ќе им обезбеди сигурна егзистенција.